Почитувани граѓани, почитувани претставници на медиумите, како што знаете, 2015 година ја потрошивме вистината да излезе на површина и да допре до граѓаните. 2016 година ќе биде година на правдата. Година кога ќе се врати правдата во Република Македонија, но и година на вистински вредности, кога ќе зборуваме за економија, кога ќе има економски натпревар, каде што граѓаните ќе имат претстава и слика што е времето кое што доаѓа важно за сите нас, како ќе се димензионираат економските текови во Република Македонија со промената на власта која што треба да се случи на наредните парламентарни избори. Како ја коментирате одлуката за одложување на рочиштето за март? Прво ми е логична заради тоа што материјалите од судот не се предадени како што денеска видовме до специјалното јавно обвинителство и ќе мора тие да доаѓат постојано во судот и да ги гледат доказите од делот од пуч. Јас ја имав таа прилика уште во јавното обвинителство кога беа доказите, заради нивната обемност, посебно заради делот кој што уште тогаш беше доставен од нас, и ми е логично дека треба дополнително време за да се направи увид со постојано доаѓање во судот на самите докази. Останатиот дел го оставам сигурно како потреба на специјалното обвинителство, тие може да ви дадат информација за тоа.